Контакт деталите на кабинетот на председателот се објавени на нашата интернет страница www.predsedatel.mk и која што е достапна на македонски, англиски и албански јазик. Телефонскиот број на кој што можат граѓаните да се јават е 02-3253-124, а електронската адреса е contact@president.mk. На интернет страницата исто така се дадени и податоци за контакт лица кои што се надлежни за информации од јавен карактер, како и контакт лица за лица со некој вид и степен на попреченост.